луѓе. Како не ви е срам? Како не ви е срам тоа да го правите? Преку рекет да рекетирате фирми, да рекетирате фирми од ВМРО, да рекетирате фирми од ВМРО-ДПМНЕ и потоа што правите? И потоа што правите? Овие пари ги давате на Влаше Гулевски. И што велите? Што велите, средби со граѓани? Средби со граѓани, какви граѓани, какви багерки? Овие граѓани се ваши избираќи. Овие граѓани се ваши. Овие граѓани се ваши. Не се правилни граѓани. Не се правилни граѓани, бидејќи зошто мене не се среќаваат? Зошто мене не се среќаваат? Зошто не се среќаваат? Зошто не се среќаваат со некој друг? Зошто со некој трет не се среќаваат? Па само се среќаваат со нивните гласачи. Со нивните гласачи и им делат пари, им делат пари за да велат гласајте за мене, а ако не гласате за мене, им се закануваат на поранешни функционери, ако не гласате за мене, ќе ги враќате парите, ќе ги враќате парите што 4 години ги земавте од народот. Ете, тоа е нивното, ќе ги враќате парите, им се закануваат на функционери, на поранешни функционери, дека доколку не гласаат за социјалдемократите, ќе ги враќаат парите. Ете, тоа е тоа. Тоа е тоа, почитувани пријатели и пријателки, тоа е тоа. Тоа е тоа и затоа сите на 19 октомври против нив. Против нив, против оваа багра, против овој бандитизам, против овој рекетеризам, против овој така натаму и така натаму. И сето заедно соберено против Каје Шукова, против Мачко, против и така натаму и така натаму. Сите треба да сме против нив. Сите треба да сме против нив, да не добијат ниту еден градоначалник. Ниту еден градоначалник не добијат, да се светат, да се светат што прават. Да се светат што прават, бидејќи доколку не се светат, 80 години се кодоши. 80 години се кодоши. Тоа е тоа, Реги, тоа е тоа. 80 години се кодоши, 80 години функционираат на кодошки начин. Ќе искодошат некој, ќе каже некој, ќе го искодошат во партија, ќе го искодошат во партија и партијата те вади, те влече за уши и те носат во партија. Што така си рекол? Што така си рекол? Ама тоа ли е демократија, бе? Тоа ли е демократија? Тоа ли е демократија? Да не смееш да ставиш допаѓање на Фејсбук. Тоа ли е демократија, бе, луѓе? Тоа ли е демократија? Тоа е диктатура. Тоа е диктатура, почитувани пријатели и пријателки. Членовите на СДСМ не смеат да стават допаѓање на Фејсбук. Господ да чува и да брани. И уште еднаш ќе повторам, членовите на СДСМ не смеат да стават допаѓање, не смеат да стават на член на ВМРО-ДПМНЕ. Господ да чува и да брани. Тоа сакам јас да го кажам. И друго нешто што сакам да кажам. И друго нешто што сакам да кажам. Против сите на 19 октомври, против рекетарите. И Струмица, и Скопје, и Штип. Цела Македонија ќе слави. Цела Македонија ќе слави. Уште еднаш ќе повторам, цела Македонија, цела Македонија ќе се крене. Македонија ќе се крене на 19 октомври во 21 часот. Во 21 часот цела Македонија ќе слави. А тие бандитите, во која пичка ќе се кријат, јас не знам. Одиме со, така и така. Одиме со вашите коментари и вашите размислувања на дадените. Ве молам, намалите. Одиме со вашите коментари и вашите размислувања на дадените теми. Ве молам, споделете, Реги.